А денеска на визита ни доаѓа доктор Катерина Кубелка-Сабиц, специјалист по патолошка анатомија од клиничката болница Аџибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добре ве најдов, благодарам на поканата. Так. Постојано треба да зборуваме за да ја подигнеме и здравствената култура и свеста, посебно кај жените, за сериозноста и значењето на карциномот на грлото на матката, кој што се уште е голем здравствен проблем за жената. Колкава е застапеноста на ова заболување? За жал, прилично голема. Веднаш после карциномот на градата, за кој нели сите сме свесни дека е голем здравствен проблем кај жената, втор по зачестеност е карциномот на грлото на матката. Особено кога се зборува за млада женска популација, млада нели на возраст од околу 40 на години, тука карциномот на грлото на матката е втор по зачестеност. Се очекува со воведување нели на нови начини за негова превенција, неговата зачестеност да се намали, но за жал, особено во земјите во развој, тоа е се уште голем здравствен проблем. Така. Постојано има и нови диагностички процедури и скрининг програми, меѓутоа треба и жената малку да биде посвесна да се грижи за своето здравје, да ги прави редовните прегледи, така кои што се основата за раното откривање. Така е. Основа за рано откривање на карциномот на грлата на матката е пред се ПАП тестот и секако откривањето на постоечка ХПВ инфекција, зашто во последно време многу се зборува. Многу е битно свеста на жената да е на високо ниво, да жената знае дека може на многу едноставен начин, со едноставен гинеколошки преглед, да превенира појава на карцином на грло на матка во најголем број од случаевите. Што тоа значи? Во сите држави, па и во нашата и нашето Министерство за здравство се обидува да воведе организиран скрининг програм во кој би биле опфатени сите жени. Сега за еден добар скрининг програм да биде организиран треба да бидат опфатени жени на возраст почнувајќи од 20 или 30 години па до возраст од 60-65 години. Тоа се смета дека е онаа сексуално активна женска популација, бидејќи знаеме дека причинител за карциномот на грлото на матката е хуман папилома вирусот, а тој се пренесува контактно по сексуален пат. Значи, останува детекцијата да биде преку детектирање на преканцерозните промени на грлото на матката или ранната фаза на карциномот на грлото на матката, која може да патологот да ја види на ПАП тестот, или евентуално со ХПВ типизација и детекција да се открие присуство на хуман папилома вирус инфекција кај таа пациентка. И сега, доколку се работи за жена која нема претходен позитивен ПАП тест, значи која редовно оди на гинеколог, на гинеколошки преглед, а редовно прави ПАП тестови, доколку кај таа пациентка нема ПАП тест, препораките во светот за скрининг програмите се да барем на 3 години таа пациентка оди на ПАП тест. Пракса во нашата држава обично е да жените еднаш годишно прават ПАП тест, меѓутоа не повеќе да биде тој интервал временски, во светот некаде велат и 5 години, меѓутоа препораката сепак е да тој интервал не биде подолг од 3 години, кога пациентка која претходно зборувам немала проблем, немала ХПВ инфекција, немала некакви промени на ПАП тестот или на гинеколошкиот преглед, да направи ПАП тест. Така, доволно е на 3 години, а онаму кај што има потреба ќе биде и порано. Се оди ли од една во друга крајност во смисла на свесноста за прегледите, дека едни воопшто не прават ПАП тестови или пак на долг временски период, а некои многу често го прават тоа? Да. Загрижени за себе. Така е. Значи, обично пациенти кои во семејството имале случај свој близок да имал карцином на грло на матка, тие секако се посвесни, позагрижени и прават редовно ПАП тестови и редовно го посетуваат својот гинеколог. Значи, гинеколошкиот преглед е многу значаен, не само ПАП тестот, бидејќи гинекологот е тој кој при прегледот, при колпоскопскиот преглед ќе воочи дали воопшто има лезија или не. Сега, ако не може гинекологот да ја види таа лезија при колпоскопскиот преглед, нели останува да се детектира евентуално некои минимални промени на ПАП тестот, значи тоа во таа рана детекција на карциномот на грлото на матката и преканцерозните лезии учествува патологот, меѓутоа секако и гинекологот преку гинеколошкиот преглед.
Сега тие пациентки што ги споменавте, да, навистина е среќа што има жени кои редовно одат на преглед и кај нив успеваме, најчесто успеваме да ги фатиме промените во раната фаза, кога се уште се работи за преканцероза, која кога ќе се третира пациентката практично најчесто излекувана. За жал има и друга крајност, има пациенти кои доаѓаат на гинеколошки преглед кога веќе имаат симптоми. А секако, како и при сите малигни заболувања, кога ќе се појават симптоми, тогаш карциномот е обично во некоја фаза понапред од преканцероза, да речеме. Да. Споминавте ХПВ вирусот и инфекцијата е главниот причинител и виновникот, така и го зголемува ризикот за појава на карцином на грло на матка. Кои се останатите, бидејќи не е самиот и единствениот, велиме главниот носечкиот, но што е друго што го зголемува ризикот? Така е. Покрај ХПВ инфекцијата, значи докажана како основен причинител на карциномот на грлото на матката, постојат и други ризик фактори. Сега, дел од нив најчесто се поврзани практично со шансата да вие добиете ХПВ инфекција. Тоа е ран почеток со сексуални односи кај девојчињата, потоа имање повеќе сексуални партнери или партнер кој претходно имал повеќе сексуални партнерки. Сето тоа го зголемува ризикот да пациентката добие ХПВ инфекција. Меѓутоа, покрај овие ризик фактори кои се пак врзани со ХПВ инфекцијата, се споменува и пушењето. Значи, пушењето ја зголемува шансата да практично преку имунолошкиот одговор на пациентката, да пациентката добие ХПВ инфекција, исто така одредени животни навики, нездрава исхрана, стрес, сето тоа се споменуваат орални контрацептивни средства и други начини, други контрацептивни средства. Исто така, можеби и зачестените генитални инфекции неврзани со ХПВ се споменуваат како ризик фактор за појава на карциномот на грлото на матката. Сега во минатото, пред во 1972 година, дефинитивно да биде поврзан ХПВ вирусот со карциномот на грлото на матката, се сметало дека можеби и трихомонас, гонореја, сифилис, дека други генитални инфекции се причинители за појава на карциномот на грлото на матката, но денеска со сигурност знаеме дека се тоа ХПВ вирусите, високоризичните пред се 16 и 18. Така, кои што и ги споменуваме, нели, како главни причинители, да. Со оглед на тоа како го живееме животот и динамично и со лоши животни навики, нели, сакале ние или не, е зголемен ризикот и треба малку повеќе да внимаваме. Дефинитивно треба да се внимава на живот. Секој време си носи, нели, свој начини на живот и на однесување и на сите тие работи. Симптоми споминавте дека веќе кога ќе се појават, значи дека има некаква промена, меѓутоа и тогаш е добро да се направи преглед, да не се занемаруваат и да не се оставаат. Што е она што како промена би го почувствувала жената? Значи, може да се појават кај некои пациентки, симптомите се јавуваат релативно рано, кога се работи за преканцерозна лезија. Сега преканцерозна лезија, нели, е она што обично на ПАП тестот пациентите ќе го добијат како сквамозна интраепителна лезија од висок степен, го велиме ние. Тоа се оние лезии ЦИН-2, ЦИН-3, ЦИС, кои се практично скратеници од цервикална интраепителна неоплазија, 2, 3 и карцинома инситу. Кај овие пациентки, особено да речеме пациентките со карцинома инситу, кои се уште е во фаза кога е карциномот излечлив, може да се појават одредени симптоми. Обично е тоа контактно крварење или исцедок. Значи, пациентката може да има исцедок, вагинален исцедок, или пак да има контактно крварење, што значи крварење при полов однос. Да види со крвица, појава на кафеавкаст секрет или некакво крварење после полов однос. Тоа дефинитивно е аларм за таа индивидуа да се јави на гинеколошки преглед, за да евентуално се провери, не мора да значи не секое контактно крварење, да се разбереме, значи карцином. Меѓутоа, бидејќи тоа е еден од симптомите, е добро да, особено при таков случај, дури и претходно да имала скоро негативен ПАП тест, нели, пациентката треба да се јави на гинеколошки преглед за да не се нешто испушти таму. Така, да не оставиме она направене прегледот, ПАП тестот, значи покажа секако што треба, добро е, па сега така е, апсолутно, значи не постои ни еден тест во светот кој е 100% сигурен.
А токму за тоа се вели скрининг, значи точно зачестеноста на тој ПАП тест го прави тестот повреден, бидејќи ако и при првиот тест, ако се работело за мала лезија од која не е баш ете четкичката помината, не става промена или не се видел едноставно такви клетки не биле присутни во тој ПАП тест, при средната контрола, бидејќи прогресијата на болеста не е толку брза, значи треба години и години, да се развие карцином на грло на матка од почетна ХПВ инфекција. И со зачестеноста на ПАП тестовите, шансата да се детектира во рана фаза таа промена е поголема. И секако тука е детекцијата на ХПВ. Така, да, како и кај секое малигно заболување, велиме колку порано го откриеме ќе биде подобро, ама посебно кај карциномот на дојката и кај карциномот на грлото на матката, доколку се во рана фаза по извесен период, доколку се почне со соодветно лекување, жената ќе се смета и за сосема излечена. Така прогнозата е многу подобра. Така е. Особено што сега во овие 50 години, откако 45 години, откако е откриен ХПВ како причинител на карциномот на грлото на матката, направен е голем напредок во медицината да се најдат начини како тоа да се превенира. Значи, денеска во светот интензивно се говори дека не е само ПАП тестот тој што треба да биде воведен како иницијален скрининг кај пациентката за превенција на карцином на грло на матка, туку исто така и ХПВ детекцијата. Сега што значи ХПВ детекција? Значи, обично секаде во светот детекцијата се прави на тие 14 високоризични ХПВ типови, меѓу кои најважно ни се ХПВ 16 и 18 како најчести причинители. Сега, кога пациентката ќе дојде на гинеколошки преглед и ќе се направи ПАП тест, во Америка, во Англија се заговара да се направи иницијално и ХПВ типизација, детекција практично, со типизација. Доколку кај таа жена и ХПВ детекцијата е негативна, односно нема присуство на хуман папиломавирус и ПАП тестот е негативен, тогаш таа пациентка може да се следи на редовни временски интервали, како што е предвидено според скрининг програмата на таа држава. Значи, не е само ПАП тестот да се направи, туку е. Сега други е проблемот, доколку кај пациентката има промена на ПАП тестот, тогаш нели насоката е друга. Или доколку се детектира ХПВ, па дури да нема промена на ПАП тестот, тогаш веќе имаме друга насока во дијагностиката. Така, за дијагностицирањето ќе оставиме простор малку подолу во емисијата, ќе ги слушнеме и гледачите и само пред да го вклучиме и првиот гледач, возрастна група која што е во најголемиот ризик да добие карцином на грлото на матката. Значи, од која до која година? Да речеме, возрастната група е таа што ќе биде опфатена со скрининг програмот, значи рековме некаде од 25 до 65 години. Меѓутоа, за жал, во нашата држава ние сме имале случаеви на карцином на грло на матката, инвазивен карцином и во понапреднати стадиуми кај пациентки помлади од 25 години. Значи, појавата на карциномот ќе зависи многу и од времето, сега прво нели индивидуално е тоа каков имунолошкиот систем кај таа пациентка, но и пред се кога започнала со сексуални односи, кога настанала ХПВ инфекцијата, бидејќи тој временски интервал може да е, нели, ако пациентката започнала многу рано со сексуални односи до 25 годишна возраст, може да има многу време. Така, поминало времето, да. Во последниве години со сите тие промени веќе и девојчињата многу порано добиваат и менструален циклус и сето она другото што пропратно си оди едно по друго, па затоа треба многу порано да се размислува. Но за среќа нели е сега воведена како задолжителна и ХПВ вакцината, за која очекуваме да во голема мерка ја намали инциденцата на карциномот на грлото на матката, практично да го ерадицира, бидејќи ако таа вакцинација биде спроведена навистина редовно како задолжителна, практично во голема мерка очекуваме да немаме случаеви на инвазивен карцином на грло на матка. Што за жал се уште ги немаме и конкретните податоци, иако веќе скоро десетина години може би се поминати откако е воведена и посебно нели не случајно избрана возраста на девојчињата пред да се почне и со сексуалните односи, така? А тоа беше и главната дилема кај родителите, мали се децата, за да се почне со таква вакцина. Значи, вакцината е препорачана за девојчиња на возраст од 9 до 25, а во Република Македонија е задолжителна за девојчиња на возраст од 12 години.
Значи има два типа на вакцина, кога веќе ги споменавме можеме и да вакцините, можеме кажеме, накратко за нив. Има два типа на вакцина. Едната вакцина, секако двете ги покриваат хуман папиломавирусите 16 и 18. Меѓутоа, едната вакцина покрива и нискоризични ХПВ типови 6 и 11, кои обично предизвикуваат брадавици. Едната вакцина може да се применува и кај машки деца, додека другата е наменета исклучиво за девојчиња. Зошто и кај машки? Значи, карциномот на грлото на матката знаеме со сигурност дека е предизвикан од ХПВ, нели скратен збор за хуман папиломавирус. Меѓутоа, исто така, карциномот на анусот, карциномот на грлото, на орофарингсот, исто така некои од тие типови се предизвикани од ХПВ. Значи, вакцинацијата не штити само од карцином на грло на матка, штити од карцином на грло на матка, на вагината, на вулвата, орофарингсот, аналниот карцином, сите карциноми кои се практично предизвикани од хуман папиломавирус, а кај мажите секако и карциномот на пенисот. Значи, карциномот на пенисот е исто така предизвикан од хуман папиломавирус, така да заради тоа и се препорачува и момчињата, доколку сакаат, може да ја примат таа вакцина. Така, ХПВ инфекцијата, бидејќи ја поврзуваме и како причинител на карцином на грлото на матката и затоа секогаш ја поврзуваме само со женската популација, Така е, но не е така. Не е така. Да, например, кога кај пациентката ќе биде детектирана лезија предизвикана од високоризичен хуман папиломавирус, би требало секако да биде кај тие пациентки направен преглед и на анусот, па да речеме во светот се практикува да се зема бриз кај тие пациентки кои имаат докажана лезија на грло на матка и присуство на високоризичен хуман папиломавирус, да се зема бриз идентичен како од грлото на матката и од анусот, за да евентуално се навремено открие постоечка лезија и на анусот, бидејќи тој вирус може да направи промени и на анусот кај жената. Така, да. Да ги слушнеме сега и гледачите и нивните прашања. Добар ден, повелете. Добар ден, поздрав во студиото и за докторката и за Ви благодариме. Баш ми одговара сега темата што имате. Се работи за керка ми, 36 годишна. Така. Значи, баш како што кажа докторката за редовни контроли на ПАП тестовите. Ние, значи, во ден ги имавме точно, бидејќи керка ми го имаше ХП вирусот 16, ризичниот. Значи, кај лекар, во јуни имаше и оперативен зафат на миом на матката. Значи, не во грлото на матката. Значи, немавме поима дека нешто ќе ни се случи во грлото на матката. Значи, сите резултати од операцијата вратени се добри. Сите папа тестови се добри. За на крај во август месец, значи, она да прокрвари, да и се направи киретажа, да се прави папа тест и да се направи парче, мислам, нели, на патолог да се прави. Во ист момент, значи, и се дава неизе карцином 2Б од парчето, од патологот, а од папа тестот чисти. И баш она им покажува. Гледајте каква ми е, значи, диагнозата, а ми давате чист папа тест. Ние сега веќе сме со лечење на хематологија, на онкологија, со зрачења, со се ни тргна на опачки, значи се во животот. Како може да се спречи, сега нас не се случило тоа, како може да се спречи понатака за женската популација, бидејќи кај нас излезе во, значи, редовни контроли, баш како што треба, кај затаи прегледот, дали кај матичниот, дали во гинекологија, бидејќи секаде беше пратена, а бараше да и се направи преглед, бидејќи она не се осеќаше добро. И после операцијата во клиника го молеше докторот, направите ми, значи, гинеколошки преглед, бидејќи осеќам нешто не ми е во ред, и својот матичен лекар само со папа тест без биопсија. Значи, каде затаи нас не се случи што ни се случи. Значи, ја молам докторката... Така, јас се надевам дека ќе биде подобро, нели, кога веќе и третманот и лекувањето се преземени. Ви благодарам за јавувањето и што ова заедно еве со нас и со сите оние кои што во моментов ја гледаат визита го споделивте како искуство. Да. За жал се случил, некаде се случил
превид практично. Знаете како пап тестот е практично со четкичка земање на примерок од грлото на матката. И сега има два начина на земање пап тест. Тоа е конвенционалниот пап тест, кога тие клетки ќе се размачкаат на предметно стакло, или сега воведениот пап тест базиран на течен медиум, кога практично четкичката, клетките кои ќе се нафатат на четкичката се разредуваат во течност, од која потоа ние можеме да правиме повеќе тестови. Сега споменува гледателката дека во тој момент кога е земен последниот пап тест кој бил негативен, пациентката имала веќе крварење. Значи во момент кога постои крварење, размазката која ја добиваме ние е прекриена со крв, обично тука има други воспалителни клетки кои го прават тој тест по-лош за интерпретација и тука може да се направат пропусти, бидејќи не е јасно видливо тоа што треба да се види. Сега тука и гинеколошкиот преглед. Не можам да кажам што се случило и што затаило, бидејќи тука немам практично увид во локализацијата на туморот. Може да е некогаш тој подлабоко, па да не биде достапен да не може да се види при колпоскопскиот преглед. Тоа се оние карциноми кои се локализирани внатре во каналот на грлото на матката и не се видливи од надвор. Сега претпоставувам бидејќи е даден стадиум на болест 2B, не знам дали пациентката веројатно е оперирана, бидејќи тој стадиум не може да биде даден само врз база на биопсија. Во биопсијата, која ќе биде пратена мало парченце ткиво кое се зима како примерот од грлото на матката, тоа е практично златниот стандард на кој патологот може со сигурност да каже дали во тој примерок има или нема карцином. Значи пап тестот е ориентир и многу зависи од тоа како е земен, што патологот добива, квалитетот. И затоа споменавме дека тие редовни папа тестови се потребни за да не се пропушти нешто. Сега во овој случај, како што кажува гледачката, пациентката била редовна, меѓутоа и се случило тоа што се случило. Или евентуално ако е тој стадиум одреден клинички, после земената биопсија на која е потврден карциномот, па понатаму е клинички потврден стадиум 2B и пациентката, како што кажавме, понатаму била подвргната на онколошки третман. Сега добивме податок дека пациентката имала откриен HPV-16. Сега тој HPV-16, присуството на тој HPV-16 значи дека таа пациентка мора да биде под многу ригорозен скрининг, бидејќи е носител на тој вирус. За тука не можеме ништо повеќе да направиме, значи тој третман е завршен и се надеваме дека пациентката ќе биде добро и се ќе се заврши како треба. За другите пациентки имаме можност да се направи уште еден тест. Не споменавме на почетокот кога зборувавме за ризик фактори, откривањето на присуство на хуман папиломавирусна инфекција. Јас би се надоврзала сега за какви се начините да бидеме поблиску до точната диагноза преку овој течен пап тест практично. Само уште едно-две јавувања да слушнеме, да завршиме со јавувањата на гледачите, па конкретно и на диагнозата ќе се надоврземе на ова конкретно прашање. Добар ден, повелете. Добар ден. Да го слушнеме и следното јавување. Повелете. Добар ден. Да, веќе сте во програма. Јас се јавувам да ве прашам, само ме интересира докторката Катерина, каде можеме да ја исконтактираме и кој место работи? Така, од клиничката болница Аџибадем Систина, да. Ке можете со доктор Катерина да се консултирате. Сакате ли сега нешто да прашате конкретно или пак ќе оставите кога веќе ќе одите на преглед таму? Благодарам, многу пријатно. Така, добро. Ви благодариме. Да. Ке споменеме и за улогата на патологот, нели? Да, малку подоцна. Кој е значењето и улогата? Добар ден и за следниот гледач. Ве слушаме. Ало, добар ден. Добар ден. Вака сакам само да ја прашам докторката за кандидата, кои се последиците. Кандида? Да. Добро. Значи, кандида е практично габична инфекција, генитална габична инфекција, која е многу честа кај жените. Значи, кандидата сама по себе не е ризик за појава на карцином на грлото на матката,
Меѓутоа, како што напоменав на почетокот, секоја зачестена инфекција која долго трае, може да го зголеми теоретски ризикот од појава на карцином на грло на матка, заради постојаните процеси на обновување на ткивото заради таа инфекција. Меѓутоа, кандида е инфекција која е, за жал, упорна кај жените, може многу често да се навраќа и еднаш ќе се излекува, па после антибиотска терапија, намален имунитет, стрес, било што, жената повторно ќе добие кандида. Меѓутоа, постојат начини таа да се третира, така да мојата препорака е дека нема голем ризик, меѓутоа дека би требало, доколку постои симптоматска инфекција, според препораките од матичниот гинеколог да биде третирана. Така, да. И уште едно јавување. Добар ден и за вас, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ево од Кавадарци. Така. Голем поздрав до вас. Често да гледам, ке имам шанса што одиме на работа. Ете така, кога можете сте заедно со визита, ви благодарам. Да, обавезно со кажам, со Милена, со Роберт, сите. Така. Имам едно прашање до докторката. Повелете. Пред 7 години ми пронајдоа течно позади матката. Добро. И ме пратија, пошто од Кавадарци су јас, ме пратија у Скопје со болнички упат, се тоа да ме се испровере. Мислам дека ме следеше доктор Сапуновски. Добро. И докторот ми кажа денек се е окей, нема ништо. И од тогаш навека немаше ништо. Пред некое време имав многу крварење. Отидов на гинеколог, гинекологот исто ми го кажа дека пак се појавила таа течност со вода позади матката. А не знаеме, не можем, не знам што е тоа, не знам како. Не го праша докторот од каде иде, што иде, дали е опасно. И ме оставија на следење, ме следа 3 месеци. И сега овој месец треба да одам на контрола да видам дали таа позади водата дали тече, дали расте. Прашањето ми е за што е тоа позади матката течно со вода што се обира, од каде се обира, опасно ли е, не е опасно? Добро, доволно ли е, доктор Катерина? Мислам да, ќе се обидам да одговорам. Така. Ако треба и слободно и прашајте Да. нешто и како подпрашање за да ви е малку поцелосна слика. Тука имаме два проблеми, колку што разбрав. Првиот е појавата на големо крварење вагинално, а вториот проблем е присуството на таа течност која веројатно е видена при ултразвучниот преглед позади матката, така? Да. Се уште ли сте на линија? Добро, веројатно не, Ете, тоа се беше што двата ни го проблеми. спомена, да. Значи, прво во однос на крварењето, во зависност од возраста на пациентката, доколку се работи за пациентка која е во менопауза, а има појавено крварење, значи кој е надвор од нормалните менструални циклуси, тогаш е задолжителен гинеколошки преглед со препорачлива, предпоставам тоа веќе гинекологот го препорачува. Нашата улога е да го прегледаме на патологот, да го прегледа материјалот од киретажата што ќе биде доставен кај нас. Меѓутоа е пожелно доколку има задебелување на ендометријалната лигавица, што е тоа е оној слој кој од внатрешната страна го обложува телото на матката, доколку е тој задебелен и предизвикува крварење, за да се навремено открие пак карциномот на телото на матката, не на грлото, тука е необходна киретажа, бидејќи исто крварењето може да е симптом за таков вид промери, што кај пациентката не мора да е случај апсолутно. Присуството на течност, медицински ние нарекуваме асцит, значи течност која се собира во стомачната празнина. Обично кај жената како најниско место ќе се спушти, нели, по земјината тежа, позади матката. И сега таа течност, било каква дразба на било кој орган во стомакот може да предизвика појава на таква течност. Не мора да се тоа гениталните органи, не мора да е матката, може и да се јајниците од гениталните органи, а може и да се било кој друг орган во стомачната празнина. Значи, тука треба да се направи детален преглед. Прво да се направи ултразвучен преглед и по препораките од матичниот лекар на пациентката да се прегледаат органите во стомачната празнина, секој на соодветниот начин, не само на гинеколошкиот проблем, но секако првично да се направи гинеколошки преглед. Да се направи гинеколошки преглед, папа тест, секако ултразвучен преглед на јајниците, бидејќи таква течност може да е симптом на некои промени
кои може и да се сериозни, а не мора, на јајниците. Значи, тоа не е нешто што ние не можеме со пап тест да го видиме. И сега, доколку количината на вода дозволува, може да се земе примерок од таа течност, тогаш таа се испреќа кај нас патолозите на анализа. Да. Исто како што се анализираат клетките во пап тестот, така може да се анализираат и клетките од асцитната течност. И ние да видиме дали таму има, нели не дај Боже, некакви малигни промени или не, и да го насочиме лекарот, клиничар на пациентката да евентуално знае во кој правец да го насочи понатамошното истражување, односно дијагностицирање на промените. Така, гледачката рече дека сега за брзо време треба да направи преглед, но доколку се остане само на гинеколошки, може и самата да побара, така да се направи и дополнително на другите органи во абдоменот. Лекар матичен нема да остане само на гинеколошки преглед, доколку таа вода еве се уште ја има, доколку еве пациентката има симптоми за присуство на таква течност, доколку се уште ја има, верувам дека нејзиниот лекар ќе превземе понатаму други дијагностички процедури за да докаже од каде е причината. Така. И сега за начинот и постапките на дијагностицирање и сите оние новитети кои што и ја поедноставуваат процедурата и се понеинвазивни и даваат уште подобри и поконкретни резултати. Така е. Значи до сега беше стандард тој конвенционален пап тест. И сега кажав, кога пациентката има крварење, има воспаление, споменавме кандида инфекција, тука на предметното стакленце што ќе го добие патологот, има толку многу крв и воспалителни клетки, што практично ви го препокриваат полето и клетките кои треба да се приметат се наоѓаат некаде во позадината и многу тешко се интерпретираат. Обично тогаш ние препорачуваме да се санира, да се излечи инфекцијата што постои, да прекине крварењето и за многу скоро време да се повтори тој пап тест, за да бидеме сигурни дека нешто таму не е пропуштено. Сега, во нашата болница од пред една година е воведен пап тест базиран на течен медиум, конкретно кај нас се користи така наречен TIN PrEP пап тест. Пациентките што нели се во нашата болница веќе повеќето од нив слушнале за него и веќе се употребува. Што се неговите предности? Значи, кажав, клетките тука се раствараат во течност. Таа течност е стабилна барем 6 недели. Од таа течност ние можеме понатаму да направиме кај истата пациентка доколку видиме промена или доколку гинекологот сака, бидејќи кажавме сега, детекцијата на ХПВ веќе се препорачува за примерен скрининг. Значи пациентката и кога доаѓа за примерен скрининг, дури ако е пап тестот негативен, препорачливо е да се направи и детекција на ХПВ. Од таа течност можеме да направиме детекција на ХПВ со целосно автоматизиран процес од кој се зима мал дел од тој примерок во флакончето со течност и се детектира присуство на тие 14 високоризични хуман папилома вирусни типови, при што се типизира доколку е присутен вирус ХПВ 16 или 18 како најризични. Сега, доколку видиме дека постои присуство на хуман папилома вирус високоризичен и кај пациентката постои промена на грлото на матката која сме ја детектирале во папа тестот, еве да речеме случајот на пациентката на гледачката која се јави, да речеме, слични такви некои случаеви кај кои постоела ХПВ инфекција и бидејќи се развил карцином, знаеме дека таа инфекција била трансформирачка. Што тоа значи инфекцијата била трансформирачка? Значи, ХПВ детекцијата, откривањето на присуство на ХПВ инфекција, особено па на нискоризичните вируси, не е препорачливо кај млади девојки во млада возраст, кога се тие прв пат нели сексуално активни, кога менуваат партнери, бидејќи шансата да добијат ХПВ инфекција е многу голема, повеќе од половина од женската популација во таа млада возраст ќе има минлива ХПВ инфекција. И тука практично ништо нема да ви покаже присуството на хуман папилома вирус кај таа многу млада популација. И не бара кај секоја агресивен третман, така? Апсолутно не бара кај секој агресивен, точно. Не бара кај секој агресивен третман, особено ако пап тестот е негативен во однос на отсуство на интраепителни лезии, на преканцерозни промени. Сега, доколку имаме ваков високоризичен ХПВ, сега ние можеме да направиме тест преку кој ќе видиме
дали таа лезија е минлива, дали таа инфекција е минлива или е трансформирачка. Практично, тој така наречен Цинтек плюс тест ни дава одговор дали хуман папилома вирусот успел да ја трансформира плочестата клетка, нели клетката на грлото на матката, на епителот на грлото на матката, или пак се работи за ХПВ инфекција за која очекуваме да помине, бидејќи околу 50% од тие рани промени преканцерозни на грлото на матката, ХПВ цин-1, очекуваме со тек на времето, благодарејќи на имунолошкиот систем, да исчезнат. Но нас практично ни е од интерес со онаа група пациентки кај кои таа инфекција не е минлива, која ќе прогредира преку преканцерозна лезија од висок степен до инвазивен карцином. Таа која што преминува во карцином. Практично овој тест може нека со поголема сигурност да не ги разграничи овие две групи на пациенти со минлива и со инфекција која е трансформирачка. И од тој еден земен примерок, така вие патолозите можете повеќе испитувања да направите. Не мора жената повторно да се вика 2 пати, 3 пати или 4 пати без разлика колку е потребно да доаѓа и да го прави повторно. Тоа е голема предност на овој течен ПАП, сега скратено ќе го кажеме течен ПАП, TIN-PREP, ПАП тест, да практично од флаконот кој ние го добиваме, можеме да направиме класичен ПАП тест, кој за разлика од обичниот ПАП тест, кога е тоа размачкување на клетки на стакло, овде со посебен метод се нанесува во едно видно поле кругче, се нанесува еден слој клетки, што се многу појасни за интерпретација, тука е нели првиот дел, а понатаму од истиот флакон може да направиме ХПВ детекција со типизација на високоризичните типови, и исто така можеме, доколку се открие високоризичен ХПВ, да го направиме и овој тест. Така, да. Кога станува збор за третманот и лекувањето, она што е најважно е дека доколку рано се открие, ќе биде и прогнозата многу подобра, бидејќи сме при крајот на визита. Може ли само за превенцијата во некои 2-3 минути да ни кажете она што е најглавно и најважно? И препорака до сите жени. Така. Препорака до сите жени е редовен гинеколошки преглед. Бидејќи сепак ние гледаме редовен гинеколошки преглед со ПАП тест, меѓутоа и гинекологот е тој што ќе види и со око и колпоскопски преглед доколку постои, па и ултразвук, дека постои промена на грлото на матката. Значи, препорака е задолжително да се посетува матичниот гинеколог, да се прават редовни гинеколошки прегледи со ПАП тест. Препорака е да се направи, дури ако нема промена, барем еднаш да се направи ХПВ детекција, да биде жената сигурна дека нема. Зборувам нели за онаа возрастна група кога е препорачан скринингот. Не ХПВ детекција во многу младата возраст кај пациентки кои што току почнале со сексуален однос. Значи, кај нив може да се детектира вируси, голема е шансата, но секако и кај нив, колку има ризик некаков, ќе се направи детекција и типизација и сите тестови што треба. Меѓутоа, зборуваме за онаа популација која треба да е подложна на скрининг. И доколку се појават лезии, третманот, превенцијата, доколку се работи за трансформирачка ХПВ инфекција и лезија, како што кажавме, ЦИН-2, ЦИН-3, ЦИС, тогаш е потребно таа да се третира, најчесто после верификација со биопсија, значи кога ќе имаме дефинитивна потврда, не врз база на ПАП тестот, кога ќе имаме дефинитивна потврда дека се работи за преканцерозна лезија, таа може да се третира со најчесто со конизација, тоа е термин веројатно што на повеќето гледачки им е познат, така е. Со правилно направена конизација, практично ризикот за понатамошната бременост е минимален или никаков. Сепак постои, да речеме, кај некои пациентки, меѓутоа е минимален и секако го спречува понатамошно прогресирање на болеста и појава на инвазивниот карцином, па дури ако се открие во првата фаза, во рана фаза, во првиот стадиум на болеста, тие пациенти со хируршки третман може да бидат излекувани, па и оние пациентки, ете како што спомна гледачката, и во втор стадиум на болест, некои од нив со хируршки третман, а повеќето со онколошки третман, може да доведе до да таа болест се држи под контрола во понапреднатите стадиуми. Јас мислам дека го кажавме сето она што беше најважно и најбитно да го слушнеме и да го знаеме, да го запаметиме и секогаш да имаме во предвид дека треба редовно да правиме прегледи и да помислуваме, односно да го намалиме ризикот од појавата на карциномот на грло на матка. Ви благодарам што ни бевте
денеска на визита. Се надевам дека бев од помош. Благодарам на поканата.